Ансамблот Македонија, во кој членуваат студенти од музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев Штип и ученици од Средното музичко балетско училиште Илија Николовски Луј, им приредија прекрасно музичко доживување на посетителите која исполнија салата на Македонскиот народен театар во Скопје. Годишниот концерт на овој ансамбл, наречен Наскер Кеодан, беше вистински празник за очи и уши, а публиката можеше да ужива во изворниот македонски звук, ора од разни краеви на Македонија, како и во едногласно, двогласно и трогласно пеење. Задоволството од успешниот концерт го сподели и продеканот за настава на музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев, професор магистер Владимир Јанески. Се уште сме под многу големи импресии, се уште сме под многу голем притисок. Навистина, измешани се импресиите, измешани се чувствата и емоциите, само заради тоа што веќе скоро два месеца го работевме овој проект, ако можеме да кажеме, и студентите, и учениците, значи толку макотрпно ја работеа целата работа. Но еве како што можеше се види, три биса беа малку за оваа публика, салата беше преполна и навистина, морам да кажам тука, во самото давање на картите, каде што ги делевме картите, кога ги добивме картите од Македонија, Народен театар, за еден час веќе немаше ни една карта. Тоа е огромна една побарувачка за студентите, односно за ансамблот Македонија, да може да се погледа оваа традиционална уметност, која единствени ние во Македонија, во Универзитетот Гоце Делчев, во Музичката академија, катедрата за етнокорологија, која е единствена како постои во нашата држава и на вистина во 2007 година, овие студенти, овие уметници буквално поминаа многу континенти, буквално поминаа низ многу европски држави и се здобија со многу титули и награди. Продекане, мислам дека и вие долго време се обидувате да го наметнете ова како да стане наше секој да ги откриваме оние работи кои што сме ги имале, а може би не знаеме. Дали така ќе продолжи музичката академија и воопшто со вакви концерти, што можеме да очекуваме ве крај на 2015-та, што во 2016-та? Студентите од катедрата за етнокорологија веќе имаат многу најави. Едно од многу битните за нас, многу значајните ќе биде во мај месец, а тоа е во ансамблот Македонија, односно студентите по етнокорологија ќе патуваат во Санкт Петерсбург во Русија, каде што ќе имаат неколку целовечерни концерти, каде што ќе може да ја прикажат традиционалната музичка култура и историска култура, но што е многу битно, дека ние таму ќе бидеме и гости на еден од најголемите музички конзерваторији во Санкт Петерсбург, каде што пак ќе се навратам дека ќе можеме да покажеме нашата традиционална култура. На подготовката со студентите работеше и професор Билјана Илич, соработник на Музичката академија, која вели дека ова се едни од најдобрите студенти од катедрата за етнокореологија, а воедно и ученици од Средното музичко балетско училиште. Првенствено треба значи да доаѓа од душа, треба да доаѓа од меракот, затоа што ова се едни од најдобрите студенти на катедрата за етнокореологија, како и учениците од насоката за традиционална музика и игра од Средното музичко училиште. Во текот на подготовките, ако видовте, значи студентите се појавуваат во неколку улоги, и како музичари, и како играорци, и како вокални интерпретатори, а и како сценски презентери воопшто. Значи глумата е неминовна од сето ова, сценската комуникација се вежба, се подготвува, значи таа е дел неминовен од подготовката. Голем аплауз за нив, видовте од реакциите на публиката, ова се навистина едни од ретките уметници кои што се подготвуваат долго време за големи сцени, како што е и сцената на МНТ. И сега, интересно е да ни кажете, дали ова значи практично оно што се случува во овие години на Универзитетот Гоце Делчев и оваквите концерти, дали според вас значи дека македонската изворна музика нешто што може би не сме знаели дека го имаме и си го добива заслуженото место денеска кај нас? И така, ова е затоа катедрата за етнокореологија е една од посебните катедри која што го негува овој автентичен музички дел од традицијата на нашиот народ. Значи ова се едуцирани кадри кои што и така покажуваат дека ова е вистинскиот правец од кој што не смееме да помислиме да избегам. Ансамблот Македонија е формиран во 2012 година. Има настапи и концерти во Холандија, Германија, Бугарија, Полска и во повеќе градови во Македонија, а запаметена е и турнејата која во 2013 година ја реализираше во Јапонија.